Дваесетина сантиметри дебела снежна покривка која падна на Пониква ги израдува љубителите на зимските спортови и на планинските убавини, бидејќи им овозможува скијање и санкање и прошетки на чист воздух во идиличен снежен амбиент. Ски лифтот број 1 е во функција, што значи можност за уживање во белиот спорт. За организаторите на скијањето, како и за угостителите и сопствениците на сместувачките капацитети, снегот доаѓа со задоцнување, бидејќи е пропуштен полугодишниот распуст на учениците, како и јануарските празници. Меѓутоа, природата си има свои законитости, па кога е во прашање Пониква и Јасоговските планини, одложената сезона во февруари и март станува практика која се повторува. Инаку, исклучиво од количините снег во спортско-рекреативниот центар зависи дали во функција ќе биде ставен и ски лифтот број 3, кој им овозможува понапредно и повозбудливо скијање на вештите скијачи. Од друга страна, најавите на метеоролозите дека по 6 јануари се очекуваат ниски температури и пообилни врнежи од снег, делуваат охрабрувачки, сѐ со цел да се спаси зимската туристичка сезона. Во меѓувреме, сместувачките капацитети се солидно исполнети, главно со гости од Скопје и другите поголеми градови во државата. Се очекува новиот снег да привлече значителен број нови туристи, особено во деновите на викендите, што ќе и го врати сјајот на Пониква.